7. февруари е 38-миот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 327 дена. Илјада 1812 година е роден Чарлз Дикенс, англиски писател, типичен представник на реализмот во литературата. Од романите најпознати се Дејвид Копперфилд, Оливер Твист и Пиквиковиот клуб, во кој е прикажува целата беда на викторијанска Англија, со изразени симпатии кон угнетените. Илјада 1876 година почина Партенија Зографски, прв македонски учебникар, филолог, фолклорист, еден од најистакнатите културни и црковни работници од 19. век во Македонија и прв македонски митрополит. Илјада 1908 година почина Мануш Георгиев Турновски, македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, член, раководител и војвода на македонската револуционерна организација. Илјада 1944 година почина Христијан Тодоровски Карпош, истакнат македонски партизан од Народно-ослободителната војна. Прогласен е за народен херој на 29. јули 1945 година. Илјада 1971 година жените во Швајцарија на референдум добие право на глас. Илјада 1973 година почина Никола Мартиновски, македонски ликовен уметник, педагог и академик, име кое 4 децении беше едно од најдобрите репрезенти на македонската уметност пред светот. Тој е еден од основачите и прв директор на уметничкото училиште во Скопје. Неговите уметнички дела се наоѓаат во колекциите на повеќе музеи и галерии, како и во голем број приватни колекции во земјата и во странство. Илјада 1995 година почина Шишман Ангеловски, македонски филмски, драмски и телевизиски артист. Професионалната кариера Ангеловски ја започна во Кукрениот театар во Скопје во 1957 година. Истата година почна да настапува и на сцената на Македонскиот народен театар. Член на драмскиот театар станува во 1959 година, каде што има одиграно преку 80 улоги. Добитник е на наградата на Сдруженијето на драмските уметници на Македонија, како и на неколку други признанија добиени за остварување на филмот. Беше прогласен за најпопуларно ТВ лице во Македонија.